Босанци го скршиат мразот со представата европејци во изведба на театарскиот ансамбл од Тузла. Синоќе во Штип почна фестивалот Театар во куфер. Денес ни представува огромно задоволство да го отвараме отварањето на фестивалот Театар во куфер, инаку ова е првиот меѓународен театарски фестивал кој се одржува на тлото на општина Штип. Инаку во пригода користам приликата да се благодарам на поддршката на општината, на сите учесници, значи на нашите гости од Босна и Херцеговина што ни укажаа таа чест да го отворат фестивалот и се надеваме дека во следните денови ќе имаме убаво фестивалско издание. До 20 ноември кога завршува фестивалот, сите заинтересирани љубители на театарот ќе имаат можност да погледнат 6 представи: монодрама, поетски настапи и дебатна тркалезна маса на тема театар. Зошто токму театар во куфер, објаснувањето е на уметничкиот фестивалски директор, драматургот Трајче Кацаров. Фестивалот во куфер на некој начин го враќа театарот во оние прапочетни моменти, во времето кога била колата на тесписи и кога секоја еден изартикулиран израз театарски бил повод да се тргне од едно место на друго. Кога зборуваме за фестивалот во куфер, всушност зборуваме за куфер и кој што има нешто, некоја природна близкост со театарот. Интенцијата на театарскиот фестивал е да добие традиционална нишка. Местото на изведба на фестивалската програма се сцените на мултимедијалниот центар и домот на млади во Штип.